Станува збор за плаушник, особено ако се има предвид дека долго време, со векови, тој простор се нарекувал Лимар. Поседувал културно наследство од различни периоди, кои што припаѓале и на различна верска исповед. Бидејќи станува збор за локалитет со богата културна стратиграфија од праисторијата па се до некаде 15-тиот, 16-тиот век, може да се предпостави самото значење на самото место, самиот локалитет, та на неизвестен начин хармонија на културното наследство и кој што беше во функција на исполнување на потребите скоро на сите заедници во Македонија со изградбата на црквата, обновата на црквата посветена на Свети Климент, резултираше со целосно рушење на остатоците од џамијата. Тоа е беспреседан во светската историја на заштита на културно наследство и со тоа се нанесуваат на вистина ненадомесливи штети. Повеќе на тој локалитет го нема значењето кој што приморно го заслужува, ниту пак со овие градби сега, со тоа, овие потези кои што се прават, ќе се овозможи збогатување на различните видови на културно наследство како стратиграфија која што постоела на тој локалитет. Националните паркови примерно ги правите во државата за да ја зачувате биолошката разновидност и нивната примерна дејност, а тоа е екосистемска услуга. И тоа е она јавно добро за кое зборуваме, дека заштитените подрачја се тие капацитети кои на луѓето им дава чиста вода, чист воздух, значи оние сите, да кажам, придобивки на природата кои луѓето на пример ги земаат здраво за готово. Замисливме една идеја за тоа како Охрид и неговото крајбрежје може да се трансформира во одржлива средина преку имплементирање на одржлив транспорт и одржлив туризам. Неговата примерна функција е всушност да го намали притисокот на транспортот и на масовниот туризам врз животна средина и врз националниот парк Галичица, како и врз Охридското езеро. Смарт Охрид концептот ни се базира на три елементи. Едниот елемент е елиминирање на индивидуалните автомобили од постојниот пат од Охрид до Свети Наум, нивно префрлување на одржливите начини на транспорт, односно на јавниот транспорт, преку системот на Park and Ride или паркира и вози, при што секое возило би се паркирало на излезот на Охрид и би можело да избере три типа на транспорт или повеќе, во зависност тоа како ќе се моделира понатаму концепт. Значи може да се префрли на автобус кој треба да е соларен или хибриден, нели, електрично возило. Понатаму може да избере велосипед, електричен велосипед или обичен велосипед и бродски транспорт кој ние го замисливме на принципот на соларни бродови. Сите населби долж ова траса, која што содржи и нели
велосипедска патека, треба да останат да функционираат нормално. Така да ние предлагаме посебен режим на користење на таквото нешто што ќе се реализира утре. Жителите треба само да имаат бенефити од ова. Не треба да бидат фрустрирани по однос и на користење на возила или воопшто на секоја добробит што има оди со сообраќајница која што ги обслужува населбите кои што се на оваа траса. Во еден момент од 2008 година наваму, одредена партија која што беше на власт го узурпира буквално целиот тој локалитет и ја преземе одговорноста за собствена селективна интерпретација на она што се открива, на наодите и на тоа што ќе се презентира. Уште повеќе што работите што таму се вршат отстапуваат од сите можни принципи на конзервација и заштита на културно наследство, затоа што се градат целосно нови објекти. Археолошките истражувања не се во функција на презентација на богатството на самиот локалитет, туку селективно, повторно, за да може да се направат тие градби кои што сега се град. Овдека се кршат и конвенциите за човекови права, кои што е право на култура, право на културно наследство, право на интерпретација. Реално Смарт Охрид како решение го предлагаме како одговор на сите оние планови за масовните, за крупните инфраструктурни проекти во Националниот парк Галичица, бидејќи реално сметаме дека националните паркови не се места каде што се градат експресни патишта, автопатишта или ски центри од типот на оној кој беше предложен во Галичица. Експресен пат насред национален парк е прво и основно абсурд, второ во моментот нема индикации дека сообраќајот кој се одвива моментално од Охрид до Свети Наум е достигна до таков степен да ви имате потреба да изградите токму низ националниот парк експресен пат. И во суштината на сите овие проекти е дека доколку се изгради експресен пат, сите проекти ќе реално ќе се случат. И ски центар, и туристички развојни зони, затоа што реално не можете да градите ски центар ако немате пат до таму. Така што тие сите како една целина, еден да кажам чуден Дизнилент на територијата на Националниот парк Галичица се за нас екологистите абсурд. Сега во моментов сообраќајницата која што ги обслужува тие населени места и оди до Свети Наум е заправо на категорија регионален пат. Значи, секако не е експресен она што е отпочнато со градба и што се нарекува А3 и што е сега зауставено во својата реализација заради преиспитување на аспектите на влијание на животна средина. Тоа се вика EIA студија, значи Environment Impact Assessment, студија која што треба допрва да се преиспита и која што еве не е усвоена. И заправо целиот тој проект е зауставен. Препораките на УНЕСКО се доста строги и нормално, затоа што за да се заслужи статусот на универзално светско наследство, тогаш она на што се инсистира секогаш да биде во изворната состојба како што било во моментот кога било прогласено. Значи, државата требаше да направи се, да го задржи, да го сочува во изворна состојба, оригинална. За жал, од моментот на прогласувањето на Охрид како светско природно и културно наследство, не се работеше, значи, системски, во почитувањето на препораките, а и не само препораките, бидејќи тоа е наше добро, кое што припаѓа, односно јавно добро, кое што припаѓа на граѓаните на Република Македонија, не се работеше во тоа да се сочуваат оригиналните форми. Ние мораме да направиме строга селекција, ревизија на се што е останато со еден увид, со систем на вреднување на градбите кои што се сега за сега во интактна состојба. За жал, тие градби ќе останат такви какви што се. Тука ние ништо не можеме да направиме. И препораките на УНЕСКО се само во однос на катност и на габаритот. Охрид повеќе не е тој град кој што беше ставен 79-80 година, беше впишен во листата на УНЕСКО.
Генералните препораки за УНЕСКО беа дека препорачуваат владата да се огради и да престане со, да кажем, понатамошниот развој на проектите А3 и ски центарот. Мисијата на УНЕСКО дојде во право време, мислам, може би и во последен момент кога можеше да се направи некаква реакција на оваа тема. Она што е чекор понатаму, оваа иницијатива на Националниот парк Галичица да го врати менеджмент планот во првобитната состојба, односно да се отстранат овие инфраструктурни проекти од неговата содржина, што исто така е показател дека препораките се почитуваат. Така што сме доста, да кажам, оптимистички се уште настроени за тоа дека мислиме дека за Галичица ќе и предстои конкретна и соодветна заштита нас против уништување со инфраструктурни проекти.